Општина Газибаба за прв пат оваа година стартот на учебната година на новите ученици првачиња ќе ја започне на поинаков начин. Во спортската сала во Автокоманда на 1 септември в сабота од 11 часот ќе биде организирана забава со музика, танцување и анимација за сите првачиња од сите основни училишта на територија на општина Газибаба. Годинава во училиштата во цела општина запишани се 760 првачиња. И сите првачиња заедно со своите родители поканети се на големата забава која ја организира градоначалникот на општината Борис Георгиевски. За прв пат организираме настап по повод започнувањето на образовниот процес за сите првачиња кои ќе учат во основните училишта на територија на Газибаба. Зборното место е спортската сала во Автокоманда од 11 часот на 1 септември во сабота. Целта е да им посакаме среќа во една нова етапа од нивниот живот, кога од деца без грижи треба да станат одговорни ученици. Манифестацијата е наменета за околу 760 првачиња, а ќе има и богата програма, проследена со музика, танцување, игри и анимација, во која ќе учествуваат и првачињата. Затоа ги повикувам сите родители да ги донесат своите деца, кои ќе бидат идни првачиња, за заедно да го одбележиме почетокот на учебната година. Градоначалникот Георгиевски посочи дека во пресрет на новата учебна година, сите училишта се подготвени да ги дочекаат учениците. Летниот период се искористи да се уреди внатрешниот и надворешниот дел на училиштата, за да бидат чисти и подготвени за почетокот на новата учебна година. Во текот на летото се изврши реконструкција на основното училиште Наум Наумовски Борче, а следува замена на старите со нови прозорци во основното училиште Стив Наумов, како и промена на кровот на основното училиште Његош. Георгиевски додаде дека покрај основното училиште 25 мај во Ченто и другите училишта од општината ќе добијат смарт дигитални табли со кои им се олеснува работата на наставниците и учениците.